In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon of wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. И сега кога сме више кај ова едукативно, да, документарно едукативен образовен програм. Нешто седам на Фейсбук и ми искача некоја статија на интернет, некое истражување, пази. Германци више не знаат кај да трошат пари. И Германецов истражувал и статијата вика вака: Македонците имаат најмали куриња на Балканот. Еј, ама се насмеа, вамо, втори ред. Среќа, дечко ти не е тука. Што е ова, бе, викам? Ја дур не ја прочитав статијава, не ми беше јасно како може кој како сака така да не дупи. Еве, Грците, на пример. А ние не сме имале за што да дупиме, бе, луѓе. Грците, на пример, они не дупат како сакаат, братче, од напред, од позади, у уста, у уво, у нос, у грло, оториноларинголог ти прават секој ден. Разбираш? И, да, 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 да. Значи, како сакаат не дупат. И што е најстрашно, ем не дупат, ем не не викаат по име, бе. Еве, да те прашам ти, девојче, како се викаш? Данче. Еве, да замислиме ситуација. Дечко ти те клеца секој ден. И наместо Данче, Ирена ти вика цело време. Како ќе се осеќаш? Убаво ли ќе ти биде? Така и на нас не ни е убаво. Ние сме Македонија, они Скопје. Не сакам, бе, Скопје да ме викаш. И ја праќам статијава на девојка ми, на чат. И ја праќам на чат, она прави само едно seen и ми враќа едно кратко и јасно: „Тачно.“ А јас сум и прв. Али сигурно ми е поголем од твојот брат. Па сега ти види, мислам, разбираш. Јеби га, и сега некој у публика си вика: „Еј, комичар, еден смешен, еден, тебе, бабе, еј, лажеш.“ Не бе, срце, ако сакаш, ела позади, ќе се совлечам. Има да се утепаш од смеење. Ќе ни биде смешно. Еј, како е? Ле, ми е страв да го бацам, да не го прогутам, ќе отиде, ле, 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 сега ќе се дигне, така? Сега ќе се... Шо, дигна ти е? Шала на страна. Многу јако кога кажеш на стендап, шала на страна. За шо дошле луѓе ово да ти? Не, значи вака сега. Јас сум стварно глумец. И сега, окей, е тоа све, али се е тоа у реду до моментот кога ќе треба на баба ти од 89 години да ја објасниш дека си глумец, брат. Значи, тоа е немогуча мисија. Синко, шо работаше ти? Глумец, бабо. Шо? Глумец, бабо, глумец. Шо збора, бе, ово? Адвокат, бабо. Убо! Убо, сине! Крадеш го народо, ама за тебе нека има. Да, значи, глумец, јеби га, проклета професија. И сега као, кога ќе отидам негде надвор, значи, на настап, дали негде низ Балканов, и сега ме прашуваат колеги, бе, вика, абе, добро, бе, вика, вие у Македонија, таму, вика, тоа глумците, вика, нешо работите ли, бе, вика, снимате ли нешо? Снимаме, брат, како не снимаме? Еве, ја, на пример, два пати имам плуќа снимано. Да се работи нешо. Жените. Е, Данче, жените се вечна тема. Значи, ја кога сакав да ги разберам жените, викам, дај да најдам некоја паралела. Барај, барај паралела и види, дремам на Фейсбук и викам, абе, глуп. Па Фейсбук ти е исто као жена. Од неколку причини. Прво, со него не можеш да се разбереш, ама па не можеш ни без него. И второ, таман ќе го научиш како функционира, он се мења. Сте ја приметиле ли фацата на жените кога се расправаат? Ја ја викам таа ризик фаца. А ако е од Ѓорче, шо мајка ти? Добро, не е само Ѓорче, припор, натака. Кај што се цепе дрва, од цепање дрва доаѓа, брат. Шо мајка ти? Значи, па таму се греат на дрва, шо? Ние дома не се грееме. Исклучено ни е парното. Нема на шо да цепам. Али тебе можам да те цепам, брат. Да те расцепам. Като ружичка да те отворам. И не знам зашто штипскиот ми е посмешен кога дупам некој, не знам зашто, интересно ми е. Значи, да, и фацата, братче, значи, доаѓа, значи, ја прави фацава и сега ја прашувам, викам: „Маче, зашо ти е ваква фацата?“ „Каква?“ „Па, таква.“ „Таа ми е мене фацата, Бојане! Таа ми е!“ „Па ти беше таа фацата, ќе те пикнев у подрум глувци да бркаш, бе, будала.“ И сега пази што се дешава. „Или ти можеби мислиш на некоја друга?“ Зашо, бе, Данче, мора да има секој пат некоја друга? Зашо мора ти стално да убацуваш трета особа женска кога се расправате? Зашто? Непотребно, фокусирај се на нашиот проблем, разбираш? И тера даље, вика: „Или ти можеби мислиш на конкретна особа има, пази. Или ти можеби мислиш на онаа у белите панталончиња, Бојане. Можеби фацата ми личи на неа, ама газот не ми личи, така?“ И сега ќе ви давам еден пример за оваа ризик фаца. Значи, она кога ќе се изнервира, братче, оваа фаца, и прво иде фацата едно 15 минути, па иде она, разбираш? И сега ќе ви кажам една ситуација со фацата. На девојка ми роденден, ја доаѓам кај неа на врата, ѕвонам и викам да, ја оригинален сакам да бидам, разбираш? Да бидам оригинален, се трудам. И не сакајќи ми улета на МТМ, гледа ли некој МТМ? Која е таа телевизија? Добар ден, јас утепав двајца луѓе, а вие шо правите? На МТМ. Го имам кажано овоа, никој нема дознаено, нема везе. И на МТМ ми се убацува спот од Маријан Стојановски, го знаете овој со вегите. Да, овој што двете веги му се као две лебарки што се парат. Споени. Едно време пробуваше да ги оддели, ама нема, се гледа тука, братче, тоа не ти проаѓа така. Заебавај. И викам, ми улетуе спотот од Маријан Стојановски кога доаѓа со цедето на врата. Викам, Бојане, тоа е тоа! Прво, овој спот никој го нема видено. Никој не го знае. И ти, и она ќе мисли дека ти си оригинален. И доаѓам јас со цедето, го памтите тој спот, нели, со цедето. И ѕвонам на врата, она искача со цедето од Маријан Стојановски, као он на спотот кога влага, и почнам да пеам. Роден ден, мала забава. Она почиња веќе тука вегата една. Дојдов без да ти се наја. Другата вега. Авам. Викам, Маријанчо, братче, ти да се најавеше, до сега сите ќе си отидеа, брат. Ама добро, нема везе. И стојам вака со поклонот. И почиња лентата тука. Говедо едно, пичка ти материна, ова ли е поклон за роденден, ја тебе ќе ти купувам саат од 150 евра, ти ќе ми доаѓаш мене со цеде од Маријан Стојановски, будала една. Што се курчиш, ма? Сите комши да разберат. Што се курчиш, ма? Ајди, најди цеде од Маријан Стојановски да те видам, бе. Не постои. Побрзо живот на Марс ќе најдат него цеде од Маријан Стојановски, бе. Па што? Па тоа цеде треба да има посебна витрина у Археолошки музеј на Македонија, бе. У оддел за ископини. Пошто кога ќе им го однесеш тамо, ќе ти речат: „Од кај го ископа, бе, брат?“ И тука ризикуваш девојка ти да ти раскине, ама за озбилно. Пошто има и за неозбилно. Вечерта ти раскинуе, сабајлето у 8:30 те буди. Уште еднаш ако ми дојдеш со цела Марио Стојановски, ќе ти јеба матер. И е, сега. Да, тоа е жена, братче. Значи, има два типа на жена. Комплицирана и покомплицирана. Значи, види само колку списанија има за жена и све ти е јасно. За диети, за облека, аксесори, шминка, секс, а за маж има само едно. Билтен. Значи, не е ни списание, братче. И кај нив све е у шифри. Кај жените све е у шифри, брат. Нема конкретно, значи, еднаш не дошла да ми каже: „Боки, тоа, тоа, тоа и тоа ми смета.“ Јок бе, брат. Увек ја прашува култното прашање: „Маче, шо ти е?“ „Ништо не ми е!“ И сега, ова навестува една расправија која ќе трае 5 минути. Меѓутоа, види, за нас 5 минути се 5 минути, за нив, братче, 5 минути се 45 минути, разбираш? И увек почиња со нејзиното „ништо не ми е“, у меѓувреме ти почињаш да збориш, али си стаен на муте. Значи, не допираш до неа, брат. После 45 минути. „Прај шо сакаш!“ И си оди. Или, на пример, втора шифра. Гласно воздивнува. Оваа се спаја со фацата. Праите муабет, праите муабет. И она више зима ваздух. Тука више си на даљина. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon of wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.